Детската градинка во населбата Оризари крај Кочани, која по прекинот на работите повторно започна да се реализира и според увидот кој денеска го направија министерот за труд и социјална политика Диме Спасов и градоначалникот Ратко Димитровски, се очекува да биде готова за два месеци и во неа да бидат згрижени 50 дечиња од Оризари и Прибачево. Тоа сме во посета на објектот во населеното место Оризари, кој што треба да прерасне во детска градинка. Имено заедно со општината започнавме инвестиции за целосна реконструкција и адаптација на овој простор и негова пренамена во објект за детска градинка за згрижување на 50 дечиња од предучилишна возраст кои што живеат тука во населеното место Оризари. Веќе интересот е голем и се надевам и верувам дека овој објект ќе биде со полн капацитет. Вкупната инвестиција на Министерството за труд и социјална политика во соработка со општина Кочани е околу 3,5 милиони денари за целосно реновирање, адаптација и опремување на овој објект. Оваа детска градинка очекуваме да биде завршена во наредните два месеци, до крајот на годината или на почетокот на наредната веќе да биде пуштена во употреба. И исто така оваа детска градинка ќе биде согласно сите стандарди за изградба на детски градинки, ќе овозможи дополнително место за сместување на 50 дечиња, со тоа и да се намали притисокот на општинската градинка во Кочани, која што во моментот исто така има околу 40 деца кои што се на листа на чекање и ќе влијае целосно да се намали таа листа на чекање и да се задоволат потребите на родителите. Во нашиот фокус е континуирано да инвестираме во подобрување на изголемување на капацитетите за детски градинки. Направиме увид во Оризари како се одвиваат работите на заедничкиот проект за отварање на детска градинка. Ова е една дамнешна желба на жителите на Оризари и сите наши напори кои што ги имавме заеднички околу обезбедувањето на финансиите веќе се ефектуираат, односно веќе оваа детска градинка и се гледа крајот, односно свеченото пуштање кое што би требало да биде отприлика за два месеци. Сакам да порачам одовде дека за каснењето имавме и некои објективни причини, заради тоа што имавме еден несериозен изведувач. Може би касниме, меѓутоа никој пат не е касно ако се знае дека му се гледа крајот на ова дело за Оризари. Министерот Спасов ги најави инвестициите во изградбата на детски градинки во Источна Македонија, пред се во општините Чешиново, Облешево, Зрновци, Делчево, Пробиштип и Штип.